Ова недела основното училиште Марина Побиванова се домакини на гостите партнери од Грција и Бугарија и ги одржуваат активностите од проектот на Erasmus Plus програмата за спречување на раното напуштање на основното образование на децата Роми. Покрај партнер училиштето од Бугарија и Грција во овој проект учествуваат и невладината ромска организација АВЕНА, а целта е да се изработи платформа за да се спречи раното напуштање на основното образование од страна на децата Роми. А нашето училиште оваа недела е домакин на гости од Грција и Бугарија, кои се дел од Erasmus Plus проектот во споставување на мониторинг систем за раното напуштање на ромите од основните училишта. На денешниот ден е нашата последна обука за која се работи на која што наставниците работат заедно со психолози за да се справат за најдат начини како полесно се справат со напуштањето на ромите од образованието. Се надеваме дека апликацијата која ќе излезе од проектот ќе биде голема помош за сите основни образования и исто така и за наставниците, и за психолозите, и за директорите кои се дел од тие училишта. Представници од Грција се задоволни од оваа средба и очекуваат дека овој проект на крајот ќе ги даде очекуваните резултати. Работиме веќе неколку години со Erasmus Plus програми, работиме повеќе од 5 години. Главна цел на овој проект е да се справиме со еден заеднички проблем што сите невладени организации и училишта го имаат. Главен проблем е раното напуштање на ромите од образованието и на други групи на ученици. Главна цел на овој состанок и на овој проект е да се справиме со тоа, да најдеме начин како ќе се справиме со раното напуштање и тоа планираме да го направиме преку практични и теоретски активности кои ќе бидат дел од апликација која ќе има возможи на наставниците, на психолозите и на директорите да се справат со овој проблем кој го имаат во училиштата. Денес е последниот ден од обуките кои ги имаме. Денес се работат на различни работилници за како да се справат со напуштањето на ромите од образованието. Ова се однесува на повеќе групи на ученици, но денес конкретно се работи во овој проект конкретно се работи за напуштањето на ученици на ромите од образованието. Проектот се состои од два дела. Едниот изработка на наставни материјали, а вториот платформа со која ќе се придонесе за спречување на напуштањето на децата Роми од основно образование.